Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Гореше фабрика за стиропор, куќа и сува трева во Кочани. Регистрирани три пожари за помалку од 2 часа. Надлежните со апел граѓаните да бидат внимателни, бидејќи сезоната на пожари започна. Во сабота семејствата на настраданите од пожарот во Пулс повторно по 13-ти пат ќе маршираат по кочанските улици. Целта е да добијат одговори од институциите и правда за нивните починати деца. СДСМ објави нови 11 имиња на кандидати за градоначалници. Љубица Соколовска е предложениот кандидат за градоначалник за општина Карбинци, а Златко Николовски за Пехчево. Претходно се предложија кандидати за Штип, Берово и Чешиново Облешево. Во тек се новите обуки за наставниците кои ќе се фокусираат на вештачката интелигенција. Целта е да се подобри квалитетот на наставата и да се подготват учениците за иднината. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.